Божин Стефановски од Тетово преку Skype последните неколку години има можност да се гледа и да зборува со двете сестри, кои се иселени неколку децении во Америка. Сепак вели дека иако комуницирањето со помош на технологијата е олеснето, иселувањето е причина да се губи блискоста и помеѓу најблиските, како браќата и сестрите. Што повеќе не се гледаш, духовно се оддалечуваш. И кога ќе се сретнеш, не можеш да бидеш толку близок. И кога се гледаш секој ден и да се искараш со него, утре пак ќе го видиш, пак ќе се гушнеш. А вака она ти е далеко, се оттуѓуваш. Мачнината на душата кога имаш некој близок, заминат на печалба важи за сите без разлика на етничката или верската припадност. Велат соговорниците од Тетово, град кој како и сите други се соочува со иселувањето. Хусеин Демири во младоста 9 години живеел и работел во Швајцарија, па се вратил дома. Сега го искусил и најтешкиот дел од оттуѓувањето. Неговите деца да бидат во странство, а тој со сопругата во Тетово. Кога син ми беше далеку и нешто прочитав на интернет во тие места што се случува, можете да замислите еден родител дали може да спие мирно или не. Тие што се заминати, освен што се оттуѓуваат од семејствата, се повеќе се оддалечуваат и од овдешното општество. Имам кои ми живеат во Германија, имам кои живеат у Данска исто. Со нив ретко се гледам, иако се таму послабо доаѓаат овдека. Се поредко и поредко доаѓаат, значи и се оддалечуваат, што е трагично тоа. Меѓутоа тие не се криви, тие се интегрираат на тоа општество таму. Иако ги има, многу се ретки примерите на луѓето кои поради оттуѓувањето решиле да се вратат во родниот крај. Статистиката најмногу покажува на негативниот ефект од иселувањето. Во Тетово, во 2008 година, средно училиште завршиле речиси 9500 ученици. 10 години подоцна, во 2018, бројката е за 2500 помала или 7090. За само прашај од Тетово, Александар Самарджија.